кумот на премиерот Ковачевски Горан Паунов се повлече од позициите овластено лице и извршен член на одборот на директори на АЕ Сола Раде Тетово, компанија која ќе гради фабрика за производство на соларни панели за фотоволтаични централи во тамошната индустријска зона, дознаваа еден он. На местото на Паунов, на овие две позиции доаѓа германецот Александар Мајер. Мајер е извршен директор на германската компанија АЕ Солар, фирма мајка на бугарската АЕ Солар Хоризон АД, која заеднички со компанијата на Паунов, Pixel Group, влегуваа двомилионската инвестиција во тетовскиот ТИРС. Покрај Мајер, овластено лице во АЕ Солар АД Тетово, се уште останува поранешниот заменик министер за енергетика во Бугарија, Илко Георгиев Јоцев, кој се води како собственик на бугарската фирма. Увидот во историјатот на тетовската компанија во Централниот регистар покажува дека промени има и кај неизвршните членови на одборот на директори, кои имаат овластување да вршат увид во книгите и документите на друштвото, имотот, благајната, стоките и хартиите од вредност. Од оваа функција на 19. ноември се повлекла и Мирјана Паунова, сопругата на Паунов. На нејзино место седна Надица Младеновска-Крцковска. Младеновска Крцковска е актуелен председател на Асоциацијата на независни проценувачи. Јавно достапните податоци покажуваат дека 3 години била член на управниот одбор на Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони на предлог на компаниите кои се дел од зоните. Именувана е со одлука на влада на 28 јануари 2020 година, а разрешена на 9 февруари 2021 година по барање за смена на член од самата компанија Кондево, одговорија за еден од дирекцијата. Но како што објаснуваат од дирекцијата, управниот одбор нема влијание во одлуката за висината на државната помош и неговата улога во целиот процес е на самиот крај. Тоа значи дека по одлуката на владата за исплата на државната помош и барањето за исплата од страна на компаниите, независна ревизорска куќа ги проверува дали трошоците се оправдани. Откако ревизорите ќе дадат зелено светло, управниот одбор ја потврдува и сумата која што треба да се исплати. Сега, Младеновска Крцковска од позиција на неизвршен член во компанијата АЕ Сола Раде Тетово може да очекува државна помош од институцијата по која до предречиси 2 години беше член од управниот одбор. Увидот во документите во Централниот регистар покажуваат дека промените во управувачката структура се направени на одржаното собрание на акционерското друштво на 19. ноември. Промените следуваат откако 3 недели предходно, а еден он објави дека новоформираната фирма на кумот на премиерот ќе гради компанија за производство на соларни панели, зона во која компанијата може да аплицира и да добие даночни ослободувања, но и државна помош. Постапката е следна. Компанијата треба да поднесе барање до дирекцијата со 10 годишен план за инвестиција. Секторот за државна помош и контрола на извршување на договорите при институцијата го разгледува барањето, пошто започнуваат преговорите. Согласно проектот за инвестиција, дирекцијата одлучува и колкава е максималната сума која евентуално компанијата може да ја добие како субвенција. Потоа зелено светло треба да даде и Комисијата за заштита од конкуренција, пошто барањето треба да стигне на адреса на Илинденска број 2. Последен филтер, кој треба да донесе одобрение или не, се владата предводена од Ковачевски и институциите кои се дел од неа. Компанијата на Паунов Pixel Group сепак останува кособственик во инвестицијата и покрај неговото повлекување од функциите во тетовската компанија, што всушност може да значат овие промени. Одлуката од одржаното собрание на компанијата со која се донесени одлуките за смена на Паунов се наведува дека извршните членови ќе го застапуваат и представуваат друштвото, односно сите документи треба да бидат подпишани од двајцата извршни директори. Во случајот, тоа се германецот Александар Мајер и бугаринот Илко Георгиев Јоцев. Досегашната пракса на подпишување на договорите помеѓу владата и компаниите во индустријските зони покажува дека најчесто преговорите на компаниите кои аплицираат за државна помош ги водат менаџерите, овластените лица во компаниите дома или од мајките фирми од странство. Тоа значи дека доколку АЕ Сола Раде Тетово аплицира за државна помош, Паунов најверојатно нема да биде дел од преговарачкиот процес со институциите, ниту пак неговото име ќе стои на подпишаните договори за доделувањето на државната помош. Иако на крај, државните пари ќе завршат во компанијата во која тој има удел.